Во главниот град почна со работа речиси сите базени, а за време на викендот се најавува сончево и топло време, па се очекува голема посетеност на базените од страна на граѓаните, а особено од помладите. Во услови на високи температури за време на летниот период, базените се одличен начин да се разладат граѓаните, но при посета на базен треба да внимавате на опасностите кои може да ви се случат. Кога одите на базен, не треба да внимавате само на пливањето и да не се лизнете на водените плочки, туку и на инфекциите кои што може да ги добиете. Стравот од давење и повредите од лизгање се многу оправдани стравови на кои мора да се внимава во секое време. Но потребна е поголема грижа за себе и за околината што ве опкружува. Затоа постојат неколку основни правила за однесување на базен, односно бонтон на базен. Доколку имате некакво воспаление или заразна кожа или половна болест, немојте да влегувате во базен. Избегнувајте голтање на вода од базенот. Не нуркајте со отворени очи и секогаш користете очила за пливање и капа за да ја заштитите косата од хлорираната вода. Не одете боси по влажниот под и не седете на влажните површини во близина на базенот. Исто така не треба да седите на влажна крпа и во воден костум за капање, бидејќи влагата и топлината поттикнуваат размножување на бактериите. При секоја потреба користете го тоалетот, а веднаш потоа темелно измите ги рацете со топла вода и сапун. Застоената вода во базенот во комбинација со голем број пливачи во него, значи зголемена концентрација на микроорганизми. Микробите може да навлезат во телото преку устата, очите, носот или да оштетат кожата и да предизвикаат цревни и кожни инфекции.